Во понеделник јавното претпријатие Исар од Штип започнува со активностите околу замена на водоводните и канализациони цевки на спојот на улиците Вардарска и Пиринска, како и долж улицата Вардарска. Од директорот Ангел Бојаџиев дознаваме дека сите подготовки се завршени, финансиските средства се обезбедени, проектот е готов и ќе започне да се реализира откако ќе се извадат коцките од оваа улица. Бојаџиев истакна дека додека се одвиваат сите активности на оваа улица, истата ќе биде затворена за одвивање на сообраќај. Со проектот е предвидена нова водоводна и канализациона мрежа во должина од 400 метри, со што значително ќе се подобрат условите за секојдневно функционирање на жителите во овој дел од Штип, кои со децении наназад имале големи проблеми поврзани со водоснабдувањето. Како што е извесно од досегашната пракса во останатите делови во градот, откако ќе завршат со работа вработените во работната единица водовод и канализација во однос на реконструкција на водоводната и канализациона мрежа, веднаш се започнува со реконструкција на самата улица. Истото ќе се случи и со Вардарска, која со години наназад е сообраќајна рана во централното градско подрачје и голем проблем на сопствениците на автомобилите, но и на пешаците.